Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасето Пепа. Тато ги загуби очилата. Тато прасе ги носи очилата. Тој мора да ги носи очилата за да гледа подобро. Кога тато прасе ги носи очилата, сѐ изгледа подобро. Но кога тато прасе ќе ги извади очилата, ништо не може да види јасно. Сѐ изгледа малку нејасно и заматено. Затоа многу е важно тато прасе да знае каде му се очилата. Некогаш тато прасе си ги губи очилата. Пепа, Џорџ, дали сте ги виделе очилата на тато? Никаде не може да ги најде. Не, мамо. Пепа и Џорџ не знаат каде се очилата на тато. О, Господе, тато прасе не може да гледа без нив и тоа го прави многу нервозен. Без очилата тато прасе не може да го чита весникот. Ова е смешно. Ништо не гледам. Некој сигурно ги ставил моите очила некаде. Помниш ли каде ги остави последниот пат? Кога не ги носам, секогаш ги ставам во џеб. Но сега не се таму. Тато, може ли ние да ти помогнеме да ги најдеш очилата? Добра идеја, Пепа. Ако ги најдеш, тато нема да биде толку нервозен. Јас не сум нервозен. Пепа и Џорџ ги бараат очилата на тато. Пепа бара под весникот, но очилата на тато не се таму. О. Џорџ бара на телевизорот, но очилата на тато не се таму. О. А да провериме горе во спалната соба на мама и тато? Пепа и Џорџ бараат во спалната соба на мама и тато прасе. Џорџ, внимавај да не турнеш нешто. Не е смешно. Пепа бара под перниците, но очилата на тато не се таму. О. Џорџ бара во влечките на тато, но очилата не се ни таму. А да побараме во бањата? Пепа и Џорџ бараат во бањата. Очилата не се ни во кадата. О. Очилата не се ни во тоалетот. О. Премногу е тешко. Пепа и Џорџ никаде не можат да ги најдат очилата на тато. Секаде баравме, но не можеме да ги најдеме очилата на тато. О, Господе, што можеме да сториме сега? Претпоставувам дека ќе мора да се научам да се снаоѓам без нив. Ако се движам полека, нема да се удирам во предметите. Ене ги! Очилата на тато! Тато прасе, па ти цело време си седел врз нив. О. Смешен тато. Не знам како стигнале овде. Се прашувам како. Па можеби беше малку смешен, тато прасе, но барем веќе не си нервозен. Јас не бев нервозен.